Јас сум Сузана Стојановска, мајка на 3 деца, од кои 2 се веќе возрастни фамилиарни и Никола кој има 16 години. Никола се роди во 2003 година. Кога се роди беше еден шок, се роди во 8-миот месец, дополнително со многу здравствени проблеми. Мораше потхитно да се извади извод од матична книга на родени, што воопшто не представуваше никаков проблем за поранешниот сопруг. Бидејќи Никола е роден во брак, во формално важечки брак, затоа во неговиот извод на матична книга на родени како татко е запишан сопругот фактички на Сузана, иако не е негов биолошки родител. Биолошки родител е лицето со кое што си ја воспоставила таа вонбрачна заедница. Адвокатката закажа рочиште и се обидовме со изјави и го направивме тоа, Јас дадов изјава и бившиот сопруг, меѓутоа судот кажа дека мора да има и доказ дека тоа не е така и дека мора да се направи ДНК. Не е спорно кој е биолошкиот родител помеѓу никој од нив тројца, збориме за Сузана како мајка, таткото впишан што не е биолошкиот и биолошкиот татко на Никола. Меѓутоа Врховен суд одлучува дека е потребна ДНК анализа, без разлика што е објаснато дека Сузана има слаби финансии, слаба материјална и финансиска состојба и не е во можност како невработено лице да издвои 18-19 илјади динари да дојде до овој клучен доказ кој што е потребен за оспорување и понатака за утврдување на татковството. Сдруженијето на млади правници ми ги даде сите насоки како да го отпочнам целиот тој процес и ми додели бесплатна правна помош, односно адвокат. Во 2019 година се носи нов закон за бесплатна правна помош, кој што е при тоа доста флексибилен и вклучува во себе не само трошоци за адвокат за застапување и запишување тужби, жалби и други поднесоци, туку вклучува и ослободување од судски такси и ослободување од трошоци за вештачење. Се донесе решение и ми доделија бесплатна правна помош, што во наредниот месец мислам дека веќе треба да ја направиме и ќе почне веќе да се разрешува случајот и Никола ќе стига да добие правдата. Предметот е многу битен бидејќи врзува два закони, закон за вештачење и закон за бесплатна правна помош. Во овој случај ќе треба практично Министерство за правда преку подрачните оделенија правилно да ги имплементираат овие закони, правилно да ги следат и со тоа што ќе се задолжи Биро за судски вештачења да склучи договор со Македонска академија за науки и уметност за да го изготват ова вештачење кое што би било бесплатно за Никола, за да го добие практично неговото право, неговиот родител, биолошки родител да биде запишан во матична книга на родени. Една од целите поради кои што постои Македонското удружение на млади правници е да овозможи пристап до правна помош на одредени лица кои што ќе се најдат во одредена замрсена правна ситуација од кои што навистина не би можеле да излезат освен ако немаат пристап до средства за да си обезбедат квалитетна правна помош или ако го немаат оној општествен капитал, тоест да потекнуваат од богато семејство со сите можни врски. Удружението на млади правници овозможува тим од адвокати и од правници да им излезат во пресрет на овие лица и преку користење на сите алатки кои што ги имаме на располагање, преку користење на правото, да се обидеме на овие лица да им барем до некаде да се започне постапката за решавање на нивниот проблем.